Извештајот од алармантните наоди за кардиохируршките операции за профит сѐ уште патува до институциите. Наодите на странските експерти дека девет пациенти од вкупно анализирани 13 имале неоправдани интервенции на срце, сѐ уште не стигнале во јавното обвинителство. До овој момент до Основното јавно обвинителство Скопје не е доставен извештајот на комисијата формирана од Министерството за здравство. Освен во обвинителството, извештајот треба да биде испратен и во Комисијата за спречување корупција, од каде исто така велат дека сѐ уште го немаат добиено, но откако ќе го разгледаат, ќе одлучат дали имаат надлежност и дали ќе отварат постапка за случајот. На барање на Министерството за здравство сопствени комисии формираше и Лекарската комора. Оттаму велат дека досега спроведен надзор и изготвен извештај за 60 случаи, а 45 се во фаза на завршување. Останува да се направи стручен надзор за уште 15 предмети, но не откриваат дали во досегашните надзори се утврдени неправилности. Изготвените извештаи и наоди се доставени до Министерството за здравство за понатамошно постапување, бидејќи согласно Законот за здравствена заштита, по наодите од стручните надзори понатаму одлучува ресорното министерство. Доколку тоа оцени дека постојат елементи за понатамошна одговорност, може да иницира соодветни постапки пред надлежни органи, вклучително и евентуално поднесување кривична пријава или да побара одземање на лиценци за работа. Треба да се има предвид дека наодите од стручните надзори на комората не се судски вештачења, но може да бидат основ за спроведување на вакви вештачења. Министерот за здравство вчера потврди дека ги добиле дел од извештаите од комората и нагласи дека некои од нив ќе бидат предмет на понатамошна анализа. Случајот за ваквите неправилности го обелодени кардиологот Сашко Кедев минатата година, кога јавно рече дека увидел дека пациенти биле праќани беспотребно на операции само за профит.